Јас веќе спомнав и сакам да продолжам на таа нота, значи, јас сакам денеска да зборуваме за дарежливост. Доаѓаме околу Божик, нели, и цело време Божик е време на давање, Божик е време да дадеш, Божик е време да ти дадат нешто, Божик е очекуваш да дадеш некому нешто. Библијата зборува, ќе се сетите, апостолот Павле тоа го вика дека е поблажено да даваш отколку да зимаш, нели таму ме спомнато. И се тоа убаво, ама денеска сакам малку поинако да ве предизвикам. Пораката ја спремав прво за седми, оти требаше на седми да зборувам, па после испадна дека не зборував на седми, се побркаа работите и остана за денеска. Пораката. Ке читаме еден текст кој е многу познат. Текст кој сигурно сте го чуле повеќе пати, сакам да го погледнеме од поинаков аспект, и пак може би ќе речете зошто почувам со тоа и дарежливост, ама ако се стрпите до крај, ќе видите зошто сакам тоа да го направам. Лука 18 глава, 9 до 14 стих. Многу познат текст. Вели вака: а на некои кои беа уверени во себе дека се праведни и ги презираа другите, им ја кажа оваа парабола. Два човека влегоа во храм да се помолат, едниот фарисеј, а другиот цариник. Фарисејот застана и се молеше во себе си вака: Боже, ти благодарам што не сум како другите луѓе, разбойници, неправедници, прелюбници или како овој цариник. Постам 2 пати во седмицата, давам 10 од се што придобивам. А цариникот стоеше далеко и не сакаше ни очите да ги подигне кон небото, туку се удираше по градите и велеше: Боже, биди милостив спрема мене грешникот. Ви велам, овој се врати дома повеќе оправдан отколку оној. Првиот, нели? Зашто секој кој се возвишува себе си ќе биде понижен, а кој се понизува себе си ќе биде возвишен. И ова е тема која ние гледаме како една од главните теми во Библијата, ама пак ја речам, дарежливоста е многу превалентна вака како погледнете. И овој текст ни кажува, почнува со основата на дарежливоста, а ќе завршиме после на нешто друго према крајот таму. И затоа сакам малку подлабоко да го видиме ова. Што спомнеме дарежливост? Нашата прва реакција секој пати е дарежливост на пари. Меѓутоа, пред неколку години ми налета нешто, една статистика во однос на тоа давање, во однос на луѓето колку даваат, како даваат по црквите, не само кај нас, по целиот свет и така натаму. И имаше една реченица која има ставено во болт. Знаете, кога имате во вестник, нели, текст и само една коцка има на средината, очите ги прободе. И во таа коцка стоеше вака: финансиското, вика, давање на црквите или на мисијските организации е најниско ниво на посветување. Зошто? Најлесно е да дадеш пари. Каже, ама ако ги имаш, не е важно. Иди да немаш пари, дај ми денар, на ти денар. Дај ми 10 минути од животот. Малку поинако почува да изгледа. Дај ми нешто друго да ти побарам, слушај, седни да ме изслушаш, реакцијата ни е поинаква. И ако малку размислите, сакам и ова да го држите во глава паралелно да катерам. Најниско ниво на посветеност на црква е давањето. Некој вика тоа е највисокото, не е вистина. И ќе видиме зошто е тоа така од ова што денеска сакам да го зборувам. Во книгата на пророкот Исаја има 32 глава 8 стих, има два типа на превод на овој стих и двата сум ги ставил таму горе. Едниот вика: а честниот мисли на честното и цврсто стои во се што е честно. Така е отприлика преведено кај нас. 4 или 5 преводи различни погледа, вклучително и српски и некој бугарски, го преведуваат вака: дарежливиот мисли на дарежливоста и цврсто стои во дарежливото давање. Што е поентата? Поентата е дека кога нешто правиме, треба да го правиме свесно и треба да имаме причина за тоа. Затоа почнав со фарисејот. И сакам да почнам да продолжиме натака со изворот на вистинската дарежливост. И затоа реков Лука 18, 9 и 10. Бидејќи тука почнува од двајца луѓе што се екстремно многу различни. Двајцата влегуваат во храмот и двајцата сакаат да се молат. Едниот е фарисеј, другиот е, викаме, даночник. И сега ние, кога ќе кажеме фарисеј, одма рипаме, тој е лошиот. Не. Ако сакате да зборуваме за лоши во времето на Исус, по-лоши беа садукеите. Садукеите беа свештениците, свештеничкиот род, кој живееше, кој работеше во храмот, кој ги вршеше во врските, кој правеа се освен да веруваат во Господ. Они беа црковни служители, они беа луѓето кои се во храмот, они беа тие што работат се, ама беа тие што не веруваат дури ни во воскресение. Со други зборови си има службичка, некој си ја тера. Фарисеите од своја страна се подигнаа како движење кое требаше да ја врати светост и чистотата. Ама бидејќи тргнаа на тоа од убави намери и потоа го претворија во човечка форма,
отидаа во на екстрем, во на легализам за кој зборуваме нели често пати, каде што на крајот испадна видиме мене кој сум јас. И точно тука беше поентата на оно што се случува. Боже, ти благодарам. И јас чекам да кажам за здравието, за животот, за доброто што си ми ги дал. Фала ти што не сум како овој. Фала ти што не сум како ние. Фала ти што јас сум поарен од сите. Фала ти што никој нема како мене. Да ми го кажеш тоа мене не е проблем, ама да му кажеш тоа на Господ, мислам дека малку треба ептен да бидеш горд. Боже, фала ти што имаш честа да имаш некој ваков како мене да ти служи. На тоа се сведува. И баш ова не е за фалба, браќи и сестри. А нешто, често пати знаеме ние да тргнеме од таму. Боже, фала ти, глеме како сум јас. Тешко оди. Тоа тука. Фарисејот вика, сакам да бидам посветен, сакам да бидам се, ама на крајот вика, фала ти за се, видиме кој сум јас. И одеднаш, еден автор, тоа го вика, човекот имаше екстремно отворен паричник, 10% даваше, ама затворено срце. Он мислеше дека него му должат. Не беше он тој што должи. Мене ми должите чест, мене ми должите слава, мене ми должите се, зашто оти гледајте колку сум јас дарежлив. Ова е нешто во кое можеме сите ние да паднеме. Во срцето беше проблемот. Тој чека славење, тој чека браво да му кажа. Јас во мојот христијански живот до сега и во нашето служење и како мет, и па и во црквата, многу често сум гледал луѓе кои доаѓаат и кои сакаат да дадат пари, ако направиш 1, 2, 3, 4, 5. Ние ќе ти дадеме пари ако ти направиш тоа. Зошто? За ние да се пофалиме оти сме направиле нешто. Тогаш давањето не е за Господа, давањето е за што? Давањето е за себе. Боже, гледайте колку јас нешто сум направил. Види како јас нешто работам. Не е тоа убаво, нели? Да не паѓаме во таа ствар, да не давам јас, да не дава тој, да не направам ова или она, да видиме што ќе се случи. Па ништо нема се случи. Господ ќе си најде начин да си го реши тоа на свој начин. И затоа, онаа манипулација што се гледа често пати, се гледа по христијанския круг. Јас ги давам парите, јас ја викам музиката, јас ја викам песна. Јас се плаќам музиката, јас ја викам песна. Во христијанството не функционира така, браќи и сестри. Човек кога дава, треба да дава од срце, а не од фала ти Боже што може да го направам тоа и тоа. Внимавајте да си внимаваме и ние да не ни се случи нешто такво. Дарежливи од парите, ама не дарежливи во срцето или во карактерот. Од другата страна имаш еден друг човек. Го имаш данорчникот. Данорчникот, принципот на работа на данорчниците. Извинете, повторам, ама убаво е да се сетим. Данорчникот беше евреј. Евреј од евреите, кога римјаните го фатиле, му викаат, слушај, ние сакаме од овој град, од ова село да добиеме толку пари. Правиш што ќе правиш, ќе ни ги донесеш, иначе ти отиде главата. Се што ќе земеш на тоа, апсолутно не ни интересира. Ке ставиш 5%, 10%, 20%, 50% оперативен трошок, твој проблем. Ја не ти пречам. Само мене дај ми ги парите што се мои. Беа омразени, сите ги мразеа. Ќе се сетите на Захеј, никој не геше пат да му отвори. Гледај мене, јас најбогатиот човек во градот, никој не геше пат да му отвори до Исус да дојде, го мразеа. Скрудж, нели она што е по сега за Божик, нели, ебе не за Скрудж. Главно е да ги имам парите, не ме интересира дали некој ме сака. Од таму влече Дикенс, не од нешто друго. Ама знаете што е многу интересно? Кога бараше милост, кога викаше Боже, биди милостив према мене грешникот, ако свртите од 18 во 19 глава од Лука, таму е она случка со Захеј. И во 19 глава случката со Захеј, знаете што се случува кога вика Боже, биди милостив кон мене? Со други зборови, кога го прими Исус кај него дома. Захеј одеднаш, кога доби милост, стана дарежлив. Кога тој го доби дарот на милоста, стана дарежлив после тоа на тие околу него. Се сеќавате што рече? 50% ќе дадам, другото ќе го направам, на секој што сум му зел, ќе му вратам. Дарежливоста не беше, гледайте ме, Боже, фала ти што не сум како овој. Туку, Боже, фала ти што бев како тој, сега ме поправи и за тоа сега ќе дадам. Овој текст, иако не е директно за дарежливоста, нели, повеќе за понизноста пред Господа, многу сака да ни го покаже и ова, истото нешто. И тука може да видиме првата важна работа, повторно на што го спомна веќе. Изворот на вистинската дарежливост не е во новчаникот, туку е
Во срцето. Тоа е она каде што Господ го гледа. Господ секој пати го гледа мотивот на твоето, мотивот на моето срце, кога зборуваме за дарежливост. За каква дарежливост? Ке дојдеме малку понатака. И тука веќе се постава прашањето кој е тогаш знакот на вистинската дарежливост. Како може да видиме дека некој е навистина дарежлив? Едно време, за жал, ние што сме вака постарите сега тука, замисли, јас веќе се ставам во старите, со право, едно време ќе се сетите дека во црквите се дебатираше дали треба на крај на годината пред сите да се читаат десетоците од сите што ги дале или да не се читаат. Ви текнува на тоа? Некој од постарите. Што беше фората? Ќе излеземе, тој дал толку пари, тој дал толку пари, тој дал толку пари. Тој можел повеќе ќе рече, не, ова е едва дал. Види што дава, така. Што беше фората? Да се знае. Кој требаше да знае? Ако требаше Господ да знае, веќе знаел која сум дал. Ако требаше луѓето да знаат, веќе сум се ја добил наградата, сум се утнал на небото. Луѓето ќе кажат, браво, свака час, види колку дал, а од друга страна Господ вика, што сакаш повеќе? Си го доби награда. Кој ќе поставиме така, не ни се допаѓа, нели? Ама знам, сме го имале тој. И пак ја речам, вие што сте малку постари, ќе ви текне дека тоа се случуваше. Имаше дебати пред тоа на собири, дали да го правиме, дали да не го правиме. Страшно. Како никој да не читал Библија во тоа време. Чудна работа. Ама, она што го забораваме е дека ние, кога зборуваме за дарежливост, може да зборуваме за различни валути. Дарежливоста не е само пари. Едната, например, валута што може да ја користиме или што може да ја бараме е валутата на емоционалната пристапност, ако смеам така да ја кажам. Што значи тоа? Можеш да дојдеш кај некој и да кажеш сакам да зборувам со тебе. Може да дојдеш кај некој и да кажеш сакам да се истажам. Најблискиот до тие може да ти каже извини, немам време. Тоа време што ќе го потрошите во тоа не ви се враќа за друго. Да ви кажам одма. Таа емоционална исцрпеност што ќе ја дадете тука не ви се враќа назад. Нема никој да ви ја врати да каже ево ти 5 минути си работел со некој, ево ти 5 минути ќе ти вратам назад. Мора да дадеш нешто знаејќи дека нема да го добиеш назад. Размислете за тоа. Сакам сериозно да размислите за овие работи. Некој пати нашата приватност ни е поважна отколку парите. Нашата приватност ни е некој пати поважна отколку личноста од другата страна. Кече, фала ти, твојот проблем, твоја работа, ајте молам не ме замарај. И ќе си оди. Значи ова емоционална пристапност е валута која, верувајте ми, е скапа. Не е нешто што тук така се дава. Второто, валутата на физичкиот простор. Гостопримството. Да ти дојдат дома, да отидеш кај некој, да се видиш, да комуницираш. Зошто? Никој дома нема да се љути што ќе му дадеш, дали само кафе или чај ќе му свариш или ќе му дадеш нешто повеќе или цела трпеза ќе му поставиш. Поентата е, овој ми дозволи да влезем во неговиот дом. За ова зборував пред некое време, ќе се сетите. За тоа што ние даваме всушност кога го отвараме нашиот дом. Многу важна работа. Треба да имаме на памет. Замислете си, ми текна за една наша пријателка во Битола, кога живее доле, најдоле, и низината сна, и низиниот син беа луѓе кои беа многу познати како музичари, страшно, мислам, луѓе на позиција и сите тие ствари, кога мајката отида да ги посети, во Љубљана некаде, не знам кај живеја, а кога се врати назад беше разочаран, кога отидов таму ми река, мамо, ти земавме хотел. Оти немаме место дома. Многу те сакам. Како ќе се чувствувате? Кај да режливост? Ама 300 евра ти платив за хотел. Битно ли е тоа? Не е битно. Имајте го тоа на ум. Друго нешто, многу важно, што сакам да го спомнаме, валутата на односителната економија. Не знаев како да го кажам. Сите ние, признајте, немој да ми криете. Сите ние имаме некои работи, што викаме, овој ми направил тоа. Јас сум му дужен тоа, овој ми направил вака и вака, јас сум должен да се разложам со него на овој начин. Заарно или за лошо? Ај размислете. Може не држите тетрадка во која ги имате тие ствари, ама кога некој ќе дојде и ќе ти побара нешто, знаете која е првата реакција? Ми должи или му должам?
И тука не зборуваме за пари, повторно. Ми должиш или ти должам? Ако ми должиш, ќе наплатам кога тоа е. Ако ти должам, ќе гледам да избегам. Тоа е реалност на ситуацијата. Мисля, тоа е. Валутата на времето. Ке го спомнам оној филмот, не знам како се викаше. Кога секој има време. Се сеќавате како се викаше тој филм? About Time. Така, фала ти. Се викаше. Кога секој добива одредено време во животот, ти работиш всушност за екстра време да добиеш. Богаташите имаат милиони во минути, во саати. Сиромаштијата гине, оти не може за 2-3 секунди, 5 секунди не може да си купи. Замислете стварно во такво општество да живеевме, колкава ќе беше дарежливоста, му речеш некој седни, ајде да пиеме кафе и да разговараме. Не е важно колку кошта кафето. Поважно е колку време ќе дадеш што не ти се враќа назад. И тогаш се враќаме до она основно прашање, кој е клучот за вистинската дарежливост? И па да го видиме 13 стих, вика цариникот стоеше далеку и не сакаше ни очите да ги подигне кон небото, туку се удираше по градите и викаше: Боже, биди милостив спрема мене, грешникот. После Исус вика: ви велам, овој се врати дома повеќе оправдан, отколку оној тука другиот. Оправдан значи дека легално си прифатен, дека веќе нема ништо, нема против тебе никој. Дека твоето е веќе решено, завршено и исчистено тука. Да ночникот си оди дома оправдан, без долгови, а нема долг заради Божјата дарежливост. Не заради неговата добрина. Затоа што кога ви даде некој милост, тоа значи дека сте добиле нешто што не сте го заслужиле. Односно, не ви го дал тоа што сте го заслужиле. Сте заслужиле ќотек, не ви го дал тоа што сте заслужиле, сте добиле нешто друго. Благодат е да добиеш нешто што воопшто и не треба да го имаш. Знаеш дека не е во ред. Знаеш дека си направил бели и некој вика ќе ти прости. Радувајте се на благодатта сега Сейф Сити што ни ја дава се уште. Како не ловат, како ни доаѓаат оние информации таму, честито возеше 5 км над брзината. Ние се уште живееме некој време на благодата, од октомври, од февруари ќе биде интересно. Ама знаете што е интересно? Ако погледнете целиот Нов Завет, особено во Лука, ако гледате, спротивностите за кои зборува тука Исус. По Лука 7 зборува фарисеот и грешната жена, грешницата што му ја донеса. Сеќавате, му довлекува една грешница, треба да се убие. Понатаму, овде фарисеот и деночникот во храмот. Имам пак двајца, таткото и два сина. Сеќавате во загубениот син. Едниот беше загубениот, оне што направил ум, другиот беше праведникот во наводници, што беше супер, се му беше арно тука, па на крајот тој е уплеска уште повеќе. И интересно е во сите овие случаи дека имаме добар човек, лош човек, и цело време лошиот се спасува. Зошто? Затоа што е спремен да одговори на дарежливоста на другата страна. Затоа што овој што беше тука добриот, мислеше дека неговата добрина е повеќе од доволна и не му треба дарежливост. Му мислеше дека се имам, ништо не ми треба, што може Господ да ми даде. Само треба фала да ми каже, свака ти част, што си толку добар и поштен и што јас можам да те наречам тебе свој мој пријател тука. Единствениот начин, значи, да се дојде до спасение, да се прифати оно што Бог го прави од како дар. Што го зборува, мислам дека беше во 1 Коринќаните 4, што вика да му благодариме на Господ за неговиот скапоцен дар, кој зборува за Христос. Кога доаѓа Божик, ние единственото што може да го направиме за да можеме да застанеме на Божик и да кажеме Христос се роди, не да се радуваме, да кажеме фала ти Боже што беше дарежлив да ни го дадеш твојот скапоцен дар. Ако не сме спремни да ја прифатиме дарежливоста, ќе си отидеме дома, среќни оти сме поарни од другиот, ама не оправдани. И товарот на бремето ќе ни стои на грб. Сетете се кога сте имале вакви ситуации, сте имале во животот сите што сте бар над 10-15 години, ќе ви текне кога сте имале ситуација дека мислиш дека се ти е супер, а нешто ти тежи. Што е тоа што ми тежи? Па веројатно што мислам од сум поарен отколку некој друг и не сакам едноставно да добијам простување. Кога Исус го кажува ова и сакам да расчистам, не е дека Исус вика окей, е да бидеш неморален.
Океј е да крадеш, океј е да бидеш цариник таму, да ги злоупотребаш луѓето, се е тоа супер, немај гај. Не. Ама вика има начин да го решиш тоа час поскоро. Не можеш да бидеш добар ако не ја примиш Божјата благодат. Зошто е ова важно за нас тука денеска, сака да кажам. Денеска ние живееме во свет во кој, ако не сме ние тие, а сме, ама сепак живееме во свет околу нас има еден куп луѓе кои се толку сигурни во својата самоправедност, што сите ги гледаат од озгора. И тоа почнува на секаде. Во бизнисот секој пат и другиот е крив ако нешто не ми оди. Во политиката секој пат е другата партија таа што не чинува. Во црквата секој пат е тој што е во раководно место што е виновен. Во семејството секој пат е виновен оној што треба, па ти не направи нешто што треба да направиш. Секој пат и цело време ние бараме да кажеме кој е крив. Кој нешто прави што не треба. Ама, ако ние сватиме колкава беше таа дарежливост што Господ ја направи кога ја даде, нели пак ќе речам на Божи ќе се вратија, па и за велик, ние денес имаме и Господова спомен вечер, кој ќе зборуваме и за тоа зошто Исус умре на крстот. Умре оти сакаше. И ќе сватиме дека ако сакаме да бидеме дарежливи, вистински дарежливи, прво мора да примиме нечи дар. Мора да го примиме дарот на простувањето што Господ ни го дава, иначе никогаш нема да можеме да дадеме на другиот. Нема да можеме. Цело време ќе си играме со на колку ми дужат, колку ти дужам. И кога ќе си играме со тоа, никој пати нема да дојдеме на крај. И сакам да зборувам сега, остатокот од богослужбата, сакам да зборувам за една многу специфична дарежливост. И сакам да зборувам за простувањето. И во простувањето сакам да се вратиме во Лука 17, малку поназад ќе се вратиме од она кај што бевме сега. Лука 17 глава од 3 до 10 стих. Вели вака. А мај да ве охрабрам. Слушајте го текстот како прв пат да го слушате. Оти за мене некои работи беа тука фрапантни. Внимавајте на себе. Ако се огреши твојот брат кон тебе, укори го, и ако се покае, прости му. И ако 7 пати на ден се огреши кон тебе и 7 пати на ден дојде и ти рече се каам, прости му. И апостолите му рекоа на Господ, засили ни ја верата. А Господ им рече, кога би имале вера колку си напаво зрно и речете на она црница од корни се и пресади се в море, таа би ве послушала. Кој од вас кога ќе се врати од поле неговиот слуга кој орал или чувал овци, веднаш ќе му рече, дојди и седи на трпезата. Нема ли да му каже, приготви ми да вечерам, препаши се, служи ме додека јадам и пијам, а потоа ти јади и пи. Зар ќе му благодари на тој слуга што е исполнил неговата заповед? Мислам не. Па така и вие, откако ќе исполните се што ви е заповедано, кажете, ние сме безполезни слуги, зашто го извршивме она што бевме должни да го извршиме. Да ви кажам право, кога се спрема овој текст, мене малку ме стресе. Ќе ви кажам зошто ме стресе. Прво, зборува тука за нешто што се вика, што зборува за големината на самото простување. И ова почнува како реакција на нешто што Исус го кажа претходно, ама интересно е ова. Започнува се една многу кратка фраза што ја скокаме многу брзо. Внимавајте на себе си. Внимавајте на себе си, за мене тука е шамар. Бидејќи ова фраза и натаму, се што кажува овој текст, го поврзува со она што треба да сме дарежливи, односно со тоа дека простувањето е знак дека ќе сакаме да дадеме. Кога ќе не боли. Тоа е многу важно. Пак ќе речам, имаме луѓе кои ни должат односително. Има луѓе на кои им должиме односително. Ама таа големина на простувањето е толку голема, кога Исус им вика проштавајте, кога ќе ви сгрешат, простете, и 7 пати, 7 знаете знак на совршенство. Со други зборови, кога ќе ви се изнагрешат еднуваво, простете им. И реакцијата на учениците е многу интересно да вика, нема шанси, Господи, тоа да го направиме, засили ни ја верата. Со други зборови сакат да кажат, јас, тоа нема шанса да го направам. Засили ми ја верата. И мислам дека првото нешто што ние мора да го направиме кога зборуваме за простувањето како на знак на нашата дарежливост кон другиот, е да прифатиме дека сами не можеме да го направиме тоа. Или еден автор, Дон Карсон, вика вака, ако некој ти изгреши толку многу што не може да ти изгреши повеќе од тоа,
мора да му простиш. Уф. И затоа учениците рекоа, зголеми ми ја верата. Јас не можам. Само ти можеш да го направиш. Вистина е, нели? Вистина е. Вистина е, оти нема друг начин да се направи. Ама Исус реагира овде, малку понатаму, и вика, внимавајте на себе си. Зошто вика внимавајте на себе си? Затоа што обично не е ова тоа што нас и ти и мене ни се случува. Во моментот кога некој ќе ни сгреши, нашата реакција е без злоба, лутина, нервоза, најнормалните човечки емоции. Немојте ме сватите дека кажувам нешто што не треба. Тоа е се нешто кое ние нормално ќе го искусиме. Исус на крај крајште искусуваше гнев, ќе се сетите. И љути. Не е тоа проблем. Ама кога ќе каже внимавајте на себе си, неговата цел е да каже гледај да не отидеш на едно темно место. Гледај да не отидеш таму од кај што не можеш после да излезеш. Внимавај во себе, во срцето. Во Евреите 12 глава 14 и 15 стих вика: трудете се да имате мир со сите и светост без која никој нема да го види Господ. Внимавајте никој да не се лиши од Божјата благодат, да не никне некој горчлив корен и да направи штета и да ве вознемири и преку него да се оспернат мнозина. Што вика тука писателот на Евреите? Апропо Исус што го вика. Внимавај. Тој што ти сгрешил, сгрешил. Како ќе одговориш ти? Гледај тебе да не те однесе негде кај што не треба ти да бидеш. Нашиот народ тоа го вика број до 5. Внимавај на себе си, да не изреагираш толку лошо во моментот одма, што ти ќе видиш како него. Дори полош може да ќе бидеш, или полоше ќе бидеме отколку него. Внимавајте што ќе биде. Зошто? Затоа што ќе станеме помалку радосни, помалку среќни, ќе носиме нешто на душа, ќе носиме товар за себе си, никој не може да ни го земе. Пред многу години ги листав проповедите пред некој ден, што сум пакував некои ствари таму средував, и сум зборувал за најлошиот затвор во светот. Знаете кој беше најлошиот затвор во светот? Непростувањето. Не, Алкатрас од Алкатрас двајца побегна, ама од непростување никој не побегнал до сега. Никој не побегнал од непростување. Сам се ставаш во затвор, од кој само ти можеш да се ослободиш, а ти упорно стоиш натре. Ке умрам, ама не простува. Затвор по кој се ставаме самите ние. И тука е лошото. Стануваме тврди и грозни. И вика, внимавај. И затоа Исус ни го кажува тоа. Внимавајте што ќе правите. И затоа Исус продолжува и сака да ни каже да зборуваме, да практикуваме простување. Што значи тоа? Тоа значи дека јас знам дека ми направил грех. Знам дека лошо ми е направено. Се ми е тоа мене јасно, не сум јас глуп. Ама јас сум свесно решен да простам, за јас да не бидам тој што ќе биде затворен, да не бидам тој што ќе се мачи. Во Библијата ни се зборува дека простувањето се дава, односно се практикува, а после се чувствува. Прво мораш да простиш пред да почне да чувства, јас простив. Не можеш да кажеш дека не се почувствам. Чувствата наши се играат. Ако некој те повредил, ќе ти трае, ќе те боли цел живот. Ама треба свесно да бидејќи чувствата се нешто на кое ти и јас не можеме многу да влијаеме. Како сакате кажете? Чувствата доаѓаат во момент кога не очекуваш. Ќе чуеш песна и ќе те врати негде и ќе те побрка. Не би се случило такво нешто. Ќе осетиш некој мирис, ќе поминеш покрај нешто, ќе помирисаш нешто и ќе те врати негде кај што не си бил 20 години. Ако е убаво, ќе ти израдува. Ако е лошо, ќе те натера да се чувствуваш гадно и лошо. Ќе најдеш дома поклон некој што ти го дал на свадба. И ќе те леле, видиш што беше убаво. Или ќе кажеш, леле, мори мајко, уште ли го чувам ова од тој? Да. Како ќе одговориме, ќе зависи од нас. Прво ќе речеме, Боже, јас простувам, помогни ми, а потоа ќе дојде она олеснувањето што го сакаме да го донесеме. И првиот начин на кој тоа може да го направиме е следното. И ова пак ќе речам, попаметни од мене го напишале, јас само го земав. Ова од една интересна книга. Вика, немој да правиш карикатура од тој што сгрешил, туку обиди се да се идентификуваш со него. Што значи тоа? Ваков, јас никој пати не можам да бидам. Јас вака никогаш не би постапил.
Абе, тој, од ова е полошо, тоа е полошо, од она е полошо, од ваков, од онаков. Вика, обиди се да не правиш карикатура од човекот, обиди се да кажеш, а како би бил јас во неговата кожа? Сеќавате тоа го зборував, кога зборував на тема не убивај. Не знаеме кога ти и јас би убиле, ако сме во ситуација во која можеби не сакаме се, не дај Боже да се најдеме тука. Значи вика, Исус вика, ако брат ти сгреши, не вика остави го. Покарај го. Не е тука поентата, заборави, нека си прави што сака, ја ќе си против, он ќе си греши, јас ќе такво. Ама поентата е ова, откажи се од правото да го натераш другиот да плати за гревот и плати си ја цената само, односно сама. Што сакам да кажам со ова? Некој ни направи многу голема беда. Некој ни е страшно должен. Емотивно, психички, физички, како сакате кажете. Имаме два начина да го решиме тоа. Да платиме не или да плати другиот. Другиот не може да плати затоа што не може да го смени тоа што е во мене. Значи јас ќе платам и во оваа ситуација ако не простам. Простувањето ќе ме ослободи, ама исто како секое плаќање, некои пати некои работи се плаќаат на кредит, некои работи се плаќаат во готово. Ако можеш да платиш сумата одеднаш, ако нешто ти сгрешил и можеш да простиш веднаш, направи го и не го држи. Ако е нешто некој што ти го направил и го влечеш и викаш, аман Господи, што да правам со оваа работа? Полека тргни. Тоа не значи дека мора си другар, да си пријател и да живееш со тој човек и си да правиш. Ама тоа значи дека денеска малку помалку свесно ќе сакам да го мразам отколку вчера. Утре помалку отколку денес што го правам. Свесно. Нагласката е на свесно, не е нагласката. Господи, ти помогни ми да ги сакам другите и ќе се разбудиш са вали, ќе ги сакаш сите и секи ти биде тебе мирно полно рано. Такво нешто нема. Такво нешто не постои. Бог ни дал волја, ни дал ум и разум и ние мора да го направиме тоа. Мораме свесно да направиме нешто. Сега, нешто исто тука многу важно е, вика, ако брат ти сгреши, оди покарај го. Знаете што значи тоа? Сети се дека тој од таа страна ти е брат, сети се дека ти е сестра во Господ. Сети се дека ова што ти го направил во фамилијата, во семејството. Да, не ми е крвна родина, ама ми е во исто семејство сме. Ако сме верни, ако сме браќа и сестри во Господа на вистина. Ама, дури и ако не сме, дури ако не зборуваме за тоа, ако отидете во Марко 11 глава, например, таму веќе зборува за поширок круг луѓе, не само за браќа и сестри во црквата, вика, ако ќе застанеш да се молиш, ако имаш нешто против некој, оди, вика, таму и кажи. Тука веќе не се само браќа и сестри. Тука не зборуваме, во иста црква сме, исти сме браќа, исти сме сестри, исти сме се. Ова е јас и некој на улица. И морам да го направам. Што имаме заедничко? Сите сме грешници. Што е разликата? Некој е покајан грешник, некој Господ му простил, некој е грешник кој не се покајал до ден денеска за она што го правил, нити има пак намера да го направи тоа. Сега, затоа, оно што е многу важно, е дека ние не можеме да го сведеме човекот од другата страна на една негова карактеристика. Она што нашиот денешниот свет сака да го сведе. Јас сум ова, јас сум тоа. Немој да го сведеш тоа е лажго. Немој да го сведеш тоа е разбойник. Немој да го сведеш тоа е оваков или онаков. Тоа е личност создадена на Божјо подобие, која јас ќе се потрудам да ја сакам колку што стои до мене и ќе речам, Боже, засили ми ја верата, оти иначе не ми ја бива работата. Кога така ќе погледнеме, можеме да дискутираме доколку стои да вас бидете во мир со сите луѓе. Ако не го гледаме тоа на тој начин, овој стих вториот што го цитирав, заборавете го, нема шанси. Второто нешто што мора да го направиме е дека мора свесно да се направи, а тоа е тешко, е дека внатре, во самите нас, мора да се откажеме од правото да бараме да ни платат и да бидеме спремни, пак ќе речем, да сме дарежливи и да кажеме нека оди од нас. Малку е тешко. Зборот тука да прости, кај што е 7 пати, 7 пати. Погледнете го во грчкиот, јас не сум добар во грчкиот, ама ја погледнете, ќе видите зборува за отплата на долг. Таму. Што е целта? Што е поентата? Поентата е дека, кога некој мене ми должи пари, ние сакаме да ни ги наброи, да ни ги врати. Кога на некој му должиме пари, очекуваат ние да ги наброиме, да ги дадеме.
тие пари. Така ли? Тука не е тоа спорно. Ама, ако некој ти должи 1000 евра и не ти ги врати, завчера бев со пријател, со човек што го знам 30 и кусур години, и седеше човек со него, стана и си замина, вика, го гледаш ова што замина. Ми должеше, вика, 3200 денари пред година и пол дена. И бегаше од мене година и пол, сега дојде, вика, ми ги врати парите, ми даде 3000 и ми рече, па сега за тие 200 ли ќе ми правиш беле? Не ли ти вратив? Викам, ти што се нервираш сега? Почна да се смеја, ти си управо. Кога не ми ги врати, исто ми беше. Ама, што значи тоа ако некој не ти ги врати тие пари што ги должи? Значи дека или ќе го бркаш дека не ги врати, или ќе опреземеш трошокот и ќе кажеш готово. Ево, на мене нека биде. Некој мора да плати цената. Или јас, или тој што ми должи. Во нашите односи, кога некој ќе ми сгреши, кога некому ќе му сгрешам, некој мора да ја плати цената. И тој што мора да ја плати цената, може да ја наплати некако. Се сеќавате на венецијанскиот трговец од Шекспир? Кога сака кило човечко месо да му платат. И му вика, ти имаш право да го бараш, ама ослободи го, дај му милост. Јас си го сакам моето кило месо. Таму е фунта месо, душе не е кило, ама пола кило, нема везе. Ама си го сака да си го наплати. Ја можеме да го правиме тоа и додека не наплатиме да бидеме мизерни, или можеме да кажеме нека ме кошта, мене ќе го дадат. Кога се пари во прашање, лесно ни е тоа да го направиме. Че не е лесно. Лесно е. Иш да ги немаш, полесно ти е да се откажеш од пари, отколку кога некој емотивно ќе те уништи. Кога некој физички ќе те злоупотреби, кога некој ќе направи нешто такво, кај што ќе те упропасти. Ако си даражлив и се откажеш од другиот да плати, гледај тоа да го направиме и во другите ствари, не само финансиските трошоци. Пари се заработуваат, пари се губат. Ама она што емотивно некој ќе ти го направи, тоа е најтешкото да го решиш. Најголемиот проблем е овде. И биди дарежлив. Ако боли, нека боли. Дај ги. Ама тоа не значи дека ти нема да се соочиме со нив. Тоа не значи дека нема да кажеме ти ми сгреши, јас ти простувам. Дури да не се соочиш, ти ми сгреши, ти простив. Однесувај се дека си простив. Тоа значи ќе простиш и ќе заборавиш. Не, ќе простам, ама не заборавам. Иначе не оди. Во Матеј 18, нели пак да се вратам, ако брат ти сгреши против тебе, покарај го, ако те слуша супер, ако не, врати се неколку пати. Има C.S. Луис, Дон Карсон ќе го спомнам, во книгата неговата, ако вас ви интересира, некој вика Love in Hard Places, љубов на тешки места. Он вика линијата помеѓу морална згрозеност заради Божјата правда и неговите верни и неморалната згрозеност затоа што јас сум од другата страна на дебатата е страшно тенка. Може би сум во право за проблемот, а во срцето сум може би страшно во криво, затоа што сум помалку мотивиран од страста за Божјата слава и доброто на неговиот народ, отколку од желбата за он мазда. Некој пати сме во право, ама сакаме да го дотолчиме другиот да му докажеме дека сме во право. Некој пати сме во криво, па ќе се бориме со сите сили да докажеме дека не сме ја скриви. Ама од двете страни останува долгот што мора да го решиме. Како? Единствен начин е да добиеме сила. Кога викаат учениците, братиња, дај ни сила. Одговорот на Исус беше една споредба, тука е една метафора. Ако го читате текстот во Лука 17 там. Споредбата е во стих 7. Он ја спомнува тука. Ајде вика да видиме и ни дава една многу интересна споредба. Не знам дали сте ја читале до сега оваа споредба за слугата и господарот и не знам дали некој пати сте си размислиле што сака да каже Исус овде. Се замислиле, оти нели тука зборува дека ево, човекот си доаѓа и вика, ако цел ден работиш за мене и дојдеш дома, ја ли ќе ти кажам седни јас сега да ти послужам? Тука не, има да си ја завршиш работата до крај. Кога ќе завршиш, тогаш ја пи. Она што треба да го разбереме, ако сакате историски гледано, евреите има нешто што беа робови и неробови. Во која смисла? Ако човек должеше пари на некој, ако јас должам пари на Никола, јас не можам да го платам долгот, јас можеше да влезам во условно речено робство кај него. Тоа значеше дека јас ќе работам за Никола, додека не ги исплатам парите што ги должам. Ако јас не ги исплатам парите во рок од 7 години, толкав голем долг сум направил, на крајот на 7-та година имаше простување на сите долгови и јас си одев.
Океј? Значи, втората алтернатива ми беше да ме фрлат во затвор, дека не сум платил долг и таму да скапам цел живот. Од друга страна, ако читате во Стариот Завет како беше опишано, Господарот мораше честно да се однесува кон своите слуги. Не можеше да ги малтретира. Значи, тука имаме човек кој работи за да си го отплати долгот. Исус вика, кога ќе заврши да работи на поле, сега ќе почне да работи втора смена дома, да ми послужи да ми даде, треба да му кажам браво, фала ти што го правиш тоа. Ке му кажеш фала ти многу леле колку те сакам на некој што долгот ќе ти го врати? Не. Викаш окей, добре, го донесе, завршив. Не вика леле фала ти што ми врати. Истото тоа е тука поентата на оваа случка. Ако не сте знаеле, ако не сте гледале, е точно тоа. Ти работи за да отплатиш долг. Додека не го отплатиш долгот, ти немаш слобода. Ако не поверуваш во Христос, долгот ќе си го отплакеш цела вечност. Ама ако ти е простен долгот, ако веќе некој покажал дарежливост према тебе, тука, тогаш ти ќе кажеш нешто друго. Ти ќе кажеш, јас само и исклучиво си ја вршам работата и мојата должност. И кога јас ќе бидам дарежлив према другиот, дали ќе се заради парите, дали ќе биде заради емотивно простување, дали ќе бидат им изгрешиле, Исус вика, што сакаш да ти кажам, фала? Па ти го правиш тоа што си должен да го направиш. Кога ние треба да сме дарежливи со нашето време, со гостопримството, со парите, со емотивната поддршка, со сите тие ствари, ние не можеме да очекуваме, Господи, гледај што се правам, кажи ми браво. Она што најдобро може да го добиеме да каже, окей, добар и верен слуга, во малку беше верен, на многу ќе те постави. Не очекувај, фала ти што не сум како тие, свака час, фала ти што не си како тие. Не го чекај тоа, нема да го добиеш, што ти не ти следува. Тој е царот, јас сум слугата. Тој беше оној што беше спремен целиот мој долг да го земе на себе и да го плати на Голгота. Тој е оној што беше спремен да го остави небото, како што вика Библијата, и да дојде на земјата да се роди како човек во тело, во телотворен. Тој е оној на Божик што ќе го зборувам. Зошто? Оти во неговата дарежливост Бог беше спремен да го даде најскапото што го има. Ние не можеме да дадеме таков голем поклон. Ама она што можеме, треба да го дадеме. Ако го имаме Христос во срцето, ако се откажеме од нашата самоправедност, тогаш можеме да очекуваме и Господовата дарежливост према нас да биде поголема. Боже, има милост према мене грешникот. Јас сум бил грешен, јас сум добил милост, Бог бил дарежлив према мене, како резултат на тоа сега можам да бидам дарежлив према тебе и према други. Ако не е тоа така, сета моја дарежливост ќе биде фала ти што не сум како тој. Знам дека на поинаков начин го погледнав ова. Ама, кога ние сме свесни дека не јас сум добар, Бог ми должи, туку идејата е дека јас сум грешен, кога Бог по неговата дарежливост го спасил и му дал се што има, тогаш мојата вредност веќе нема да биде во тоа што го правам. Мојата вредност ќе биде во тоа што јас го правам за Господа, затоа што сакам да направам нешто како одговор на тоа што Он го направи за мене. И моите добри дела и сето што ќе излезе како резултат на тоа што е внатре во срцето. Ќе биде лесно? Не. Лесно да простиш? Не е лесно да простиш. Знам, многу добро знам. Знаете сите. Лесно да простиш? Не. И затоа има некој вицеви за тоа простување и непростување. Ама вреди ли? Уште како? Оти ако не простиме, како ќе очекуваме? Ако ние не сме дарежливи, како ќе очекуваме друг да биде? Сеќавате на Отче наш молитвата? И прости ни ги долговите наши, биди дарежлив према нас, како што и ние сме дарежливи према другите.